Добро вечер. Победа за ВМРО ДПМН наспроти СДСМ од 2 мандати, пораз на ДУИ и подем на БЕС. Покажаа првичните резултати на Државната изборна комисија. Најавените прегласувања, пребројувања навестуваат нова неизвестност. Клучните избори, како што се оценуваа за излез од политичката криза, донесоа нова неизвестност и дилеми. Што до и од денот на официализирање на изборните резултати. Тоа е тематскиот наслов на вечерашнава топ тема на ваша страна. Почнуваме веднаш. Две различни толкувања на изборните резултати, нова неизвестност по денешните пораки кои што си ги разменија двете водечки партии во македонскиот блок СДСМ и ВМРО ДПМН, додека партиите во албанскиот политички блок се на консултации со албанскиот премиер Еди Рама, за сега во посета и консултации со енигматичен предзнак, бидејќи официјално никој ништо не соопштува. Час поскоро да се да почне формирањето на новата влада е пораката на Никола Груевски во вториот славенички говор рано утрово, односно доцна синоќа во раните утрински часови, додека лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија порача дека Груевски во никој случај не смее да формира влада. Најави нерешен резултат по прегласувањето или пребројувањето на гласовите, односно приговорите кои што вечерва треба да ги поднесе неговата партија. Денот Д за одлука е очигледно далеку, уште најмалку една недела кога истекуваат сите рокови за жалби и приговори до Државната изборна комисија и до Управниот суд. А до тогаш и од тогаш почнуваат многу други прашања и дилеми за кои што вечерва разговараме со моите гости. Исмет Рамадани, поранешен пратеник, добро вечер и добре дојдовте. Професорот Никола Дуевски, добро вечер и добре дојде и за вас. И колегата Зоран Димитровски. Добро вечер. Добро вечер. Сепак за почеток, како вовед во вечерашнава дебата, низ бројки кој што доби, а што изгуби. Анализа на колегата Александар Манасиев. Тесна победа како низ иглени уши. ВМРО ДПМН го доби мнозинството гласови во неизвестните избори досега во земјава. Ако пред 2 години разликата била скоро 200.000 гласови, сега се стопи на околу 16.000. Иако победија кај македонскиот и кај албанскиот блок, ВМРО ДПМН и ДУИ сепак извојуваа пирова победа, губејќи гласачи и пратеници. Нивната загуба беше добивка за СДСМ и за БЕСА, каде се прелеаа изгубените пратенички места. Со освоени околу 30.000 гласови помалку отколку во 2014 година, ВМРО ДПМН изгуби најмногу пратеници – 10. За само 2 години разликата во гласови со СДСМ се стопи за повеќе од 10 пати. Ако се анализира по број на изгубени гласачи, најголем губитник е ДУИ. Партијата на Ахмети останала без 66.000 гласачи за само 2 години. Тоа ги чинеше 9 пратеници помалку отколку во 2014. Нивните гласови на овие избори ги доби БЕСА, но во голем дел и СДСМ. Неголема позитивна промена на изборите има кај СДСМ и по број на гласачи и по број на освоени мандати. На контото на најголемата опозицијска партија легнале нови 150.000 гласови. Пресметано во пратенички места, тоа се 15 пратеници повеќе отколку во 2014. Промени има и на изборната мапа. Некогаш упоришта на владеачките ВМРО ДПМН и ДУИ сега станаа бастиони на опозицијата. Ако порано важеше дека цело Скопје е ВМРО-вски град, сега сликата е поинаква. СДСМ има најмногу гласачи во главниот град на земјава. Во големите градови и општини како Куманово, Битола, Струга, Струмица, но и помалите како Берово, Богданци, Дојран, Крушево и Дебар, каде пред 2 години мнозинство добила коалицијата предводена од ВМРО ДПМН, сега доминира СДСМ. Неголемата опозицијска партија успеа да придобие 15 општини каде претходно доминирала владеачката ДПМН, но и 4 каде мнозинство порано освојувала ДУИ. Ваков пресврт направи и БЕСА во една општина. Во изборната единица 1 СДСМ повторно освои неголемо мнозинство во центар, но од ВМРО ДПМН го презеде приматот и во општините Карпош и Аеродром. Ако ДУИ порано доминираше во Студеничани, сега таму мнозинство освои СДСМ.
Во единицата ВМРО ДПМН го задржа воството во Кисела Вода, Сопиште и во Македонски Брод, Дуи го задржа само Сарај. СДСМ успеа да го сруши митот дека во Чаир победува само партија од Албанскиот блок и освои мнозинство во Скопска општина, каде порано доминираше партијата на Ахмети. Во изборната единица 2 исто така има големи промени. Сега СДСМ наместо ВМРО ДПМН доминира во Куманово, Стародна Горичани и Чучер Сандево, а од Дуи го презеде приматот во Арачиново. ВМРО ДПМН ги задржа Бутел, Газибаба и Шуто Оризари, а доби тесно воство во Ѓорче Петров. Липково остана под доминација на Дуи. СДСМ најлошо проде во изборната единица 3 и мнозинство доби само во Берово. Во тројката ВМРО ДПМН остана доминантна партија во дури 17 општини, меѓу кои Велес, Виница, Делчево, Илинден, Кочани, Кратово, Крива Паланка, Пехчево и Пробишти. Во четворката СДСМ успеа да добие повеќе гласови во Богданци, Дојран, Конче и во Струмица, каде претходно доминираше партијата на Груевски. Значително се стопи разликата помеѓу двете партии во Гевгелија, Кавадарци и во Радовиш, иако повторно таму победи ВМРО ДПМН. Во изборната единица 5 СДСМ ги доби Битола, Крушево и Струга, но и Долнани, каде порано доминираше Дуи. ВМРО ДПМН остана доминантна партија во Охрид, Ресен, Вевчани, Дебарца, Демир Хисар, Кичево, Кривогаштани во центар Жупа. Поголемо изненадување во шестката се случи во Дебар и во Маврово Ростуше, каде порано најмногу гласови освоеше ВМРО ДПМН, а сега мнозинството гласови им припаднаа на СДСМ. Брвеница и Гуновце останаа во рацете на ВМРО ДПМН. Дуи успеа да ги задржи Боговиње, Врапчиште, Гостивар, Кичево, Теарци и Тетово, но го загуби Желино, каде сега доминира Беса. Тоа беше анализата на првичните изборни резултати на колегата Александар Манасиев. Ако се сумира, стопена разлика помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ од 200.000 на 16.000 гласа. Груевски изгуби 10 мандати, најголем губитник Дуи партија во подем, победник своевиден на изборите Беса. Ако се надоврзаме на оваа анализа и се што се случува во изминативе 2 дена, моето прво прашање би било до сите исто. Дали постизборната ситуација најдобро ја отсликува насловот од текстот на австријски Der Standard, власта победи на изборите, а опозицијата ги доби? Димитровски? Па, веројатно колегите од австријски стандард, професионалци, ставиле интересен наслов, меѓутоа кој што веројатно отсликува вистинската состојба. Затоа што победата на ВМРО ДПМН, иако е изразена со 2 пратеника, без оглед, може формално да се смета за победа, меѓутоа во суштина изборните резултати, изборните математики се толкуваат и од аспект на предвидувањата, на ветувањата. Ние знаеме дека Груевски побара 61 пратеник за да не биде оценуван. 63. Добро, мислејќи на пратениците, претпоставувам од диаспората дека ќе влезат во парламентот, ама не влегоа. Но не успеа во тоа. Тоа е едната работа. И вториот елемент е што оваа победа е, вашиот колега кажа во Манасиев, нели, во прилогот, дека станува збор за пирова победа, затоа што победа изразена со 1 или 2 пратеника во секој случај не значи дека вие ќе формирате влада. На крајот на криштата, партијата ќе го добие мандатот за да формира влада, односно оној што ќе го пределат за мандатар, меѓутоа дали ќе формира влада зависи од други услови, особено што во оваа ситуација имаме само еден, значи имаме повеќе политички партии на албанците, од кои нели доминира се уште Дуи. Вие рековте во вашиот уводен дел дека Дуи е губитничка партија. Меѓутоа, јас би рекол дека и покрај големата, огромната загуба, преполување на мандатите на Дуи во моментов се факторизира во клучен фактор на формирањето на владата во Република. Ќе го разговараме тоа во детали вечерва. Професоре, која е вашата генерална оценка, да почнеме од... Да, еве да почнеме од почеток со малку поинаков пристап. Веројатно народот е победник на овие избори, без разлика што ќе се случува понатаму. Ние имавме мирен изборен ден. А многу очекувања пред изборите говореа за тоа дека можат да се случат и многу инциденти. Полицијата беше подготвена и се заврши изборниот ден мирно. Оценките се ќе причекаме и за тоа, меѓутоа генерално станува збор за избори кои што можеби ќе беше подобри да не се случат, бидејќи не решаваат ништо. Напротив, се усложнуваат работите. Разликата е толку мала помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ, што и двете партии се во опција да формираат влада. Веројатно единствен сигурен играч во новата влада е Дуи.
Тие иако изгубија на изборите, сега би можеле да имаат многу силни позиции и во преговорите што евентуално би ги воделе со ВМРО ДПМН и со СДСМ. Затоа што реално без нив не е можна влада. Останатите партии на албанците добија помалку мандати колку за да бидат доволни за 61 пратеник. Затоа е многу важно што понатаму ќе се случува со овие формални рокови на Државната изборна комисија и дали воопшто нешто може да се промени до конечните резултати од изборите. Доколку остане вака, ќе имаме многу тешко формирање на влада и влада која што нема да може да одговори на ниту еден предизвик со која што државата ќе се соочи во многу блиска иднина. Рамадани? Па добро, јас мислам дека и прилогот ваш не подсети дека мапата во однос на политичките партии, гласови и така натаму се менувала доста. Значи, веќе имаме сосема нова ситуација. Без разлика што формално во мандати сега за сега е победничка партија ВМРО ДПМН. Мислам дека во суштина, иако добро ги анализираме и бројот на гласовите, односно расположението на граѓаните за промени, тука мислам дека и во вкупната сума на гласови далеку е бројката поголема на тие кои се веќе опозиционо биле настроени и опозиционо гласале. И во една таква ситуација, мислам дека нема место за фалење за ВМРО ДПМН на Никола Груевски. Тие може да се фалат само со тоа, со фактот дека во една ситуација кога имавме политичка криза и толку многу работи излегува на површина, се изнаслушаа граѓаните со многу криминални, корумпирани и така натаму. Институциите киднапирани, фатени и пак добија еден број на гласови кои малку зачудува. Меѓутоа, пошто веќе има квалификација дека опозицијата се бореше со демократски средства и со гласови против еден режим, мислам дека резултатот е многу добар на СДСМ и коалицијата. Меѓутоа, оно што го велат ВМРО ДПМН е дека сето ова е релативизирање. На крајот се бројат гласовите, во моментот тие има два мандати предности, се е јасно. Имаме и нова ситуација која мора да биде почитувана затоа што зависи сега како понатаму ќе одат работите. Ние имаме една ситуација која е пријатно изненадување за Република Македонија, можеби и за регионот и пошироко, како се постави албанците, односно албанските гласачи во една ваква ситуација. И ова треба да се земе во позитивна конотација, иако гледам во одредени медиуми сето тоа сака да се релативизира, дури да се стави во негативна конотација. Дури се осудуваат албанците кои гласале за Социјалдемократскиот сојуз и тука веќе мислам дека ако поддржувачите на ВМРО ДПМН, без разлика кои се, дали се медиуми, дали се граѓани, дали се, прават голема грешка, па и челниците нивни, кога во негативна конотација сакат, има дури и од албанските, дали се тие аналитичари, дали се представници на партијата на ДУ и други, кои ги стават, ги стигматизираат, односно во анатема ги стават тие гласачи кои гласале за Социјалдемократскиот сојуз. Зоран, специфично е тоа што во два говори. Груевски одржа практично два славенички говори. Првиот беше во неделата вечерта и вториот беше синоќа во доцните часови. И во двата говори Груевски прави една, се чини намерна дистинкција меѓу народот кој што му ја даде поддршката на ВМРО ДПМН
и гласовите, односно големото салдо на СДСМ, при што нагласува дека тоа се должи на гласовите на албанците. Зошто мислам дека Груевски продолжува неодговорно да го дели народот, иако во вчерашниот говор зборуваше за тоа дека СДСМ го поделил народот со својата кампања и сега тој, откако ќе ја преземе или повторно власта, дека ќе почне да го помирува, затоа што многу се поделил народот благодарение на кампањата на СДСМ. Нешто што е невистина, затоа што фактички тоа е оној што го подели народот со својата кампања контра федерализација, односно контра нешто што беше фиктивно. Јас сакам да се вратам на почетокот со една реченица само во контекст на ова дека голем дел од гласачите на ВМРО ДПМН, значи мислам дека голем дел, особено оние во Западна Македонија, дел се разбира и во Источна, веројатно гласа од страв за една фиктивна тема дека во Македонија ќе се случи федерализација. И затоа е благодарение на тоа е овој резултат на ВМРО ДПМН кој што изгледа дека изгубила само 30.000 од претходните избори 2014 година, предвремени. Меѓутоа, да не беше таа тема, јас мислам дека тој резултат ќе беше многу понисок. Таа тема е фиктивна и од тој аспект гледано, тие гласачи што го дале глас од контрафедерализација, за мене се уплашени гласачи чиј глас е фактички изманипулиран. Во тој контекст гледано, ја не сакам да ги минимизирам дека тоа не се гласачи за ВМРО ДПМН, но тоа е уплашен глас. Ако ги, она што го кажа господинот Рамадани, ако ги споредиме гласовите, околу 630.000 гласови се во принцип за опозицијските партии. Околу 540 или колку се, 50 се за ВМРО ДПМН и за ДУИ. Тоа значи дека гласот за промени на режимот, на владењето, на таквото владење на ВМРО ДПМН и ДУИ е многу јасен од граѓаните. Што се однесува до Груевски, кога го фактот дека тој го сака да го посочи албанскиот електорат како божен виновен нели за таквата поддршка на СДСМ. Знаете што? Вие не можете да ги делите граѓаните на Македонија на албанци, македонци, турци и роми. Јас би сакал да чуем од Груевски колку гласови има од другите етнички групи во неговата коалиција. Нели? Во Македонија има околу 80.000 турци, нешто приближно роми, срби и така натаму. Колку од 25 партии бројта неговата коалиција, голем дел се од етничките заедници. И зошто тие имаат поголема вредност од граѓаните албанци? Се извинувам само еден момент. Од граѓаните албанци кои се исто така граѓани на Република Македонија. Гласови на албанците има и ВМРО ДПМН, само не по волја на албанците. Затоа што сега ќе ви кажам, со Донтовата формула апсолутно. Во сите изборни единици каде што води, значи победничка партија ВМРО ДПМН, имаме гласови од албанските партии кои се во нивното конто, али не по нивна волја. Гласале за БЕСА, нивните за Алијансата или за други. Така што можеби некаде бројката е иста, само што за Социјалдемократскиот сојуз гласале по нивна волја, апсолутно слободен глас. Во коалицијата предводена од Никола Груевски, не по нивна волја, туку од методологијата. Додека Груевски сака да прави коалиција со ДУИ. Знаете што? Тој ќе прави коалиција со ДУИ, во кој што, демек, легитимни се тие гласови албанците што ги дале за ДУИ, затоа што тој влегува во мафијашки бизнис дилови со ДУИ, тој не признава очигледно граѓани, признава само испоранчан контингент на гласови кои што ДУИ ќе му ги донесе како коалиционен партнер и потоа мафијашки ќе го делат пленот од изборите во Република Македонија. Ниту бројката не е иста. Ако погледнеме добро ќе видиме дека ДУИ со 80.000 гласа има 10 пратеници, останатите партии на албанците имаат отприлика 130.000 гласа заедно, а повторно имаат 10 пратеници заедно. Меѓутоа овие избори покажа една друга работа. Во албанскиот блок е можно да има и нова партија, тоа е движењето БЕСА и тоа е Алијансата на Зијадин Села, кои што освоија значајтелен број на гласови. Во македонскиот блок тоа не е можно.
Треба веќе да го разберат тоа нашите политичари, особено оние кои што се обидуваат да формираат трет блок. ВМРО, ДПМН и СДСМ се единствените влезни решенија во собранието. И во претходниот парламентарен состав, и во 2011 и пред тоа, се покажа дека на изборите двајца поранешни премиери претходно, Љупчо Георгиевски и Владо Бушковски, самостојно не успеа да освојат пратеници. А нивните гласови заедно на Коалицијата за промени и правда и на ВМРО за Македонија, каде што се Љупчо Георгиевски, Стојанчи и Љубе Бошковски, носат многу повеќе гласови. Па макар и на некое недобитно место на листата на СДСМ, тие ќе имаа корист од тоа, бидејќи ќе беа дел од идната власт. Сега се дел, веројатно нема да бидат дел ни од опозицијата. Трет изборен пораз со ниту еден парламентарец на Љупчо Георгиевски ќе значи дека е неговата кариера готова. Проблемот е што овој глас сега беше голема конфронтација помеѓу значи референдумски глас или против или за режимот. И од тие причини мислам дека многу граѓани не ги дадоа гласовите за малите партии, инаку во некаква нормална ситуација можеби овие партии ќе освоја повеќе гласови. И заборават на поставките. Се Да, извинувам само без промена на изборната единица. Али Амети, лидерот на ДУИ, ги обвини и тоа со еден оштар вака глас малите партии дека го расцепка гласот на албанците. А од друга страна заборават дека во четворката на тие преговори он беше против една изборна единица во Република Македонија. А да имаше една изборна единица, без разлика што има 4 групации или 4 партии, гласот на албанците немаше да биде расцепкан, односно изгубен. Апсолутно. Така што затоа логиката и суштината на тоа што се бараше една изборна единица е баш во тоа. Затоа што илјадници гласови, мојот глас, не знам каде отиден. Дали пропаднал, дали да. Дали затоа што со таа формула Донтова мојот глас можеби е кај ВМРО ДПМН против мојата волја. Да, меѓутоа тоа ќе се откривте сега дека не гласате за ДУИ. Само пред да продолжиме сакам да ги слушнеме изјавите денеска на лидерот на Социјалдемократскиот сојуз Зоран Заев, бидејќи тој најави се она што може да следи во иднина, веќе е иницирано во Државната изборна комисија, и изјавата на Никола Груевски од вториот, условно да кажем, славенички говор. Им порачуваме на сите партии што добија пратенички мандати од граѓаните, освен ВМРО ДПМН, да не помислуваат да ја поништат јасно изразената волја на мнозинството граѓани на Македонија, волјата за промени. Никола Груевски не смее да формира влада во Република Македонија. Бидејќи првичните неофицијални резултати ги збунија граѓаните, укажувам дека конечните резултати допрва следуваат. Постојат разлики во резултатите од записниците на избирачките места и резултатите што го објави ДИК за истите тие избирачки места. Само ако се коригираат овие бројки, СДСМ има поголем број мандати во изборна единица 6, со што соодносот на добиени мандати е 50-50. Вчера Македонија имаше многу значајна победа. Одавна немала толку многу значајна победа. И тоа се чувствува. Се чувствува енергијата кај луѓето, затоа што, како што вчера кажав, тоа не беше само обична изборна победа на СДСМ, туку многу повеќе од тоа после овие 2,5 години и после се она што се случуваше. Така што можевме да слушнеме во меѓувреме, имаме и честитки од високи представници на Европската комисија, кои што честитаа на победата на ВМРО ДПМН и на македонските граѓани, кои што побара од опозицијата да биде активна понатаму, а од нас да формираме наскоро влада. Ние секако ќе пристапиме кон преговори за коалиција, преговори за формирање влада и конечно треба да создадеме услови кризата во Република Македонија да заврши. Народот тоа го очекува, тоа го бара од нас. Преку глава му е од кризата и од сите оние што ја правеа оваа криза.
Тоа беа двете изјави, изјавата на лидерот на СДСМ и изјавата на лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Ајде да почнеме од последната на Груевски. Значи, во реториката на ВМРО ДПМН е сето она што вие го говоревте досега, број на гласови на страна на опозиција, опозицијско расположение, ништо од тоа не беше. За нив народот почнува и завршува со 400.000 гласови или 51 мандат кои што тие ги имаат добиен. И преку глава му е кризата. Како може да му биде преку глава кризата? Во која криза е он централна фигура. Добре, премиер. Тоа е во неговата реторика дека други ја создали. Па не може да ја создадат другите кризата ако си премиер и дозволуваш со твоите постапки во секојдневието, во функционирањето на институциите, во државата. И ти цело време имаш политичка криза, понекогаш имаш и димензии на безбедносна криза и така натаму. Во ситуација кога имаме големо незадоволство кај граѓаните затоа што се во мнозинство за промени. Ако имаш ситуација кога со земјите, соседните земји имаш ситуација каде што воопшто не се односите добри. Кога со Европската Унија и НАТО исто така. И ако имаш таква ситуација и да им се обратиш на граѓаните дека преку глава е од кризата, мислам дека или е демагогија, или е незнаење, или е неодговорност до крај, мислам. Како може еден премиер 10 години на крајот да го обвини некој друг за политичката криза, а 10 години е прв човек на тоа што е екзекутива, тоа што е власт. Мислам дека овие се работи кои не се продаваат. И се виде дека со таква реторика иста и Али Амети, неговиот партнер, се обиде. Меѓутоа, виде на крајот дека сепак граѓаните, ако малку им се даде слобода и малку се ослободат од тој страв режимски, тие одлучуваат и знаат дека треба да дојде до промена. И ние имаме сега ситуација, јас зборувам, каде што ги познавам и подобро работите, без разлика што Дуи има 10 пратеници или Али Амети има 10 пратеници, заврши неговото да се повикува во име на албанците. Тој легитимитет веќе го нема, затоа што тој има 85.000 гласови, а 195.000 гласови се опозициони на другата страна. Како он сега ќе оди да речеме пример, предпоставка да разговара со Никола Груевски за формирање на владата во името на албанците. И па тука е Мајскиот договор, нели? Мајскиот договор не пишан, никој не го видел, постои една копија, дури ни не подпишанат на англиски јазик. Таму пишува победничката партија. Победничката партија коалицира со победничката партија. Може да оди како победничка партија, нека оди, али таму може да се повикува само во име на неговите гласачи, неговото членство, али во име на албанците завршена работа. Икс. Нема. Димитровски, тоа е веќе завршено. Очигледно Груевски, мислам, ние знаеме дека тоа не дека тој така ја разбира политиката. Тоа е, знаеме дека сака да покрие нешто. Што покрива во суштина? Он ни прикажува дека политиката е нели една обична мешетарска дејност, во која ние имаме 51 мандати и уште 10 ќе составиме влада, и тоа е приказната за да излеземе од кризата. Кризата не е математичко-политичка. Кризата не е ни само политичка. Кризата е пред се, видовме каква е. Имавме еден режим, криминална, кривично-правна, криза на правна држава, криза на грабнати институции. Значи тој не кажа ниту еден збор како тоа на крај ќе се нели изведе, нели како ќе излеземе од криза. Видовме во кампањата дека тој зборуваше дека тој треба да заврши со работа специјалното обвинителство затоа што ни создава многу проблеми. Значи тој сака да се реши кризата на тој начин што ќе избега од кривично-правна одговорност. И на тој начин сака да направи нели влада
мешетарски да ги земат пратеничките места, да ги стават на едно купче. Меѓутоа, она што ќе го спречи, ја се надевам во таа намера, е од една страна гласот на албанците за промени, албанците за сите политички партии, вклучително и за СДСМ, нешто што се надевам, утре ако зборуваме подосна и за Али Ахмети, можеме подетално, да, ќе му ги врзе рацете и на Ахмети да даде легитимитет на продолжување на континуитет на еден режим. Да, кој со кого и како ќе го разговараме. Сега сакам може една реченица само. Пошто го спомна криминалот и корупцијата, сакам да ве прашам тука, мислам, дали сум во право. Дали низ целата кампања во реториката, односно во говорите на Никола Груевски и Али Ахмети слушнавте борба против организираниот криминал и корупцијата? Ова реченица не проширана или каква е? Дали ја слушнавте низ целата кампања? Ниту кај Груевски. За Ахмети може да кажете вие, бидејќи ги слушате автентичните говори, ние само малку сегментарни преводи. Немаше такво нешто. Што значи ова? Тоа значи во превод дека ние сме внатре, против кого да се бориме. Апсолутно. Дуевски, значи прво овој прв, што би рекол, Димитровски математичко сведување на операцијата. Ајде час поскоро да формираме влада, тука сме ние и 51 плюс 10, 61, продолжуваме понатаму. Да, таа е логиката што Груевски ја промовира. Може би Али Ахмети се надева на некоја таква логика и тоа математички реално остварливо. Тие и на вистина, доколку бидат оставени сами на себе, ќе го сторат тоа. И што побрзо ќе ја формираат владата, затоа што има и некои ветри што од Европска унија кои што велат дајте формирајте влада, па почнете да работите на реформите. Но не е така. Нека не мислат дека математиката овој пат ќе биде пресудна. Прво, не беа залудни вие 2 и неколку години, повеќе од 2 години. Меѓународниот фактор присутен, опозицијата, народот разбуден, за да оставиме ВМРО ДПМН и ДУИ да продолжат да владат со еден пратеник разлика или со неколку илјади гласа. Тоа математички е во ред. Меѓутоа, тие не се единствените што ќе се прашаат за формирањето на идната македонска влада. И добро е да е така, затоа што не само борбата против организираниот криминал, туку многу други работи се изнаслушавме, кои што водат кон заклучокот дека ВМРО ДПМН и ДУИ немаат ништо заедничко. Едните зборуваат за федерализација, другите зборуваат против федерализација. Едните зборуваат за двојазично, другите бегаат од двојазичноста. Едните зборуваат за економски напредок, другите зборуваат за промовирање на правата. Каде се тие партии заеднички? Нив единствено може да ги издржи само едно. Само едно. Но се надевам дека Македонија е доволно зрела држава да тоа едното не зближува за да формираме влада. Ама разобличено тоа едното. Се разбира дека и друго имаат разлика. Не го слушнавме досега Али Ахмети да каже дека специјалното јавно обвинителство ќе заврши кога ќе му заврши првично предвидениот мандат. И потоа имаат разлика затоа што Ахмети промовираше поддршка за СЈО, барем декларативно, и дека тоа треба да се ја заврши. Да, веќе ги зафаќате сегментите околу можните проблеми на коалицијско договарање, меѓутоа пред да преминеме на тоа прашање, јас сакам да се задржиме уште на едно, а тоа е сегментот кој што го најави Заев, прегласување и оспорување на изборните резултати. Последната информација од Државната изборна комисија е дека освен оние 8 приговори од БЕСА, во Државната изборна комисија се пристигнати веќе 8 приговори од Социјалдемократскиот сојуз, се бара поништување на гласањето и прегласување, но представниците кои што ги донеле правниот тим кој што ги донел приговорите во архивата на ДИК не образложил за која изборна единица е, се однесуваат, иако е јасно. Станува збор пред се за изборната единица број 6, делумно 4, 2 и така натаму. Меѓутоа, тука имаме ситуација во која што околу 70 гласа, според мои информации, професорот предмалку рече дека се дури и помалку, го делат СДСМ од еден мандат и околу 150 гласа ја делат БЕСА од друг мандат, што може да донесе до некоја егал ситуација во мандатите меѓу СДСМ и ВМРО ДПМН. Се чини дека таквата егал ситуација, која што и на двајцата лидери би им дала повод да се одново да се прогласат за победници, повторно произведува проблеми, имајќи ја предвид изјавата што ја слушнавме денеска на Владко Ѓорчев, дека тоа ќе се смета за кражба на изборната победа. Тоа е политичка насилничка изјава, затоа што, знаете, се додека постојат правни механизми за да се потврди или за да се оспори нечија победа, тие треба да се изведат до крај.
Во Државната изборна комисија има членови од ВМРО ДПМН, има од сите политички партии, има независни експерти кои што точно ќе видат дали тие приговори се основани, дали таму постои на вистина неслободно изразена волја или волјата на гласачите е фалсификувана или пак се направени некакви грешки, тоа треба да се провери и ги гледаат целата Државна изборна комисија, тоа ќе го види. Ако има аргументи и ако се прифати тоа, значи воопшто не може да биде спорно затоа што сите на крај ќе треба да го потврдат. Не можеме ние со прегласување сега политичко дали нешто е факт или не е факт. Тоа е едната работа. Втората работа е елементот на втората работа е дека кога имаме мала разлика, вообичаено да се прави рекаунтинг и да се преброја да се види дали навистина постои некоја грешка. Пред да продолжиме, мораме да одиме на пауза за реклами. Сакам да ја повикам и изјавата на Ѓорчев, па да се осети таа интонација на ставот во кој што водат пораките на ВМРО ДПМН, но во тој случај би немале време. Затоа мораме прво реклами, па ќе се вратиме на истата тема. Повторно сме назад во студиото со моите вечерашни гости. Дебатата е што и по денот на официализирањето на изборните резултати. Меѓутоа се чини дека тој ден е далеку од денеска, уште најмалку недела дена, бидејќи роковите кои што се предвидени во изборниот закони го покажуваат следнов. Правилата односно рокот за поднесување на приговори до Државната изборна комисија за текот на гласањето истече вечерва на полноќ во 19 часот. Политичките партии имаат основ за уште еден вид на приговори, а тоа се приговори за сумирањето и утврдувањето на изборните резултати. Рокот за овие приговори истекува во 3 часот утре изутрина, во среда, според првичните информации на ДИК, односно Државната изборна комисија вечерва излезе со нова пресметка, па соопштија дека тој рок истекува вечерва на полноќ. Потоа, Државната изборна комисија има рок од 48 часа да одлучува по овие жалби, што значи дека тоа би било петок во 3 часот, односно според вечерашната пресметка, Државната изборна комисија има рок, краен рок до петок до полноќ да одговори на сите приговори. Со оглед на малиот број на приговори се очекува Државната изборна комисија тоа да го направи утре, да расправа за сите приговори, а последните информации говорат дека председателот на Државната изборна комисија Александар Чичаковски ќе инсистира целата седница на ДИК, текот на седницата кога ќе се расправа за овие приговори, да се пренесува директно на Собранискиот канал, за да се обезбеди потребната транспарентност и отстранување на било какви сомнеши. Но овдека не завршува се. Откако партиите ќе ги добијат решенијата на Државната изборна комисија, почнуваат да течат нови рокови со право на жалба до Управниот суд. Односно, по приемот на решението на Државната изборна комисија, што може да биде петок најдоцна до 19 часот, почнуваат да течат рокови од 24 часа во кои што незадоволните подносители на жалба имаат право на тужба или жалба до Управниот суд на Република Македонија. Управниот суд пак има 48 часа за одлука, односно тоа е крајниот рок понеделник 19 часот и потоа почнуваат да течат 24 часа, а тоа е вторник, кога Државната изборна комисија треба да објави конечни резултати. Меѓутоа, Државната изборна комисија ќе објави конечни резултати само доколку нема прегласување или пребројување. Доколку има прегласување, конечни резултати нема да се објават,
ќе се чека прегласувањето на 25 декември, што значи, а по 25 декември повторно почнува да тече оваа една недела. Сето ова го кажувам и го објаснувам толку надолго и на широко, бидејќи и до нас, и до редакцијата, а и во текот на вечерашнава дебата добива многу прашања за тоа што на вистина се случува и како ќе се одвива сета оваа постапка околу конечност на резултатите. Имаме сега 8 приговори од СДСМ, 8 приговори од страна на БЕСА, кои можат да донесат 50-50 ситуација. Прашањето е дали таа 50-50 ситуација нешто решава или дополнително комплицира. Тја олесни работата за формирањето на новата влада, иако веројатно не и активностите на новата влада. Како ќе олесни, тоа е уставен преседан, до сега не сме имале таква ситуација. Не сме имале, се разбира, меѓутоа и никогаш не сме имале вака тесни избори. А во ситуација кога имате 51 со 10 и 49 со 10, немате многу разлика од 50 со 50 и 10 со 10. Може да се случи да се СДСМ добие еден мандат во шеската, БЕСА еден мандат во двојката и веќе имате малку порелаксирана ситуација. И тогаш малку помалку ќе имаат можност тие кои што ќе бараат многу во преговорите за состав на новата влада да бараат. И реално новата влада би била полесно остварлива на таков начин, со повеќе партнери внатре, да не стане двопартиска новата влада, како што е сегашната, како што е со години наназад. Ова прашање во дали ќе олесни или ќе искомплицира ситуацијата отколку што е сега, го поставувам темелејќи ги пораките на Владко Ѓорчев што ги упати денеска во име на ВМРО ДПМН веднаш по пресконференцијата на СДСМ. Да го слушнеме накратко Ѓорчев. Народот нема намера да му дозволи на Зоран Заев со грст луѓе околу него и грст негови соработници и помошници да ја украде демократски излазената волја на граѓаните на Република Македонија. Зоран Заев и тие околу него треба да знаат дека се играат со трпението на трпелив човек. Се играат со гневот на трпелив човек. Овој народ покажа трпеливост, но доколку некој сака да му ја украде победата, таа трпеливост многу лесно ќе премине во гнев. Димитровски, сепак нема да им ја украде победата, ако таа навистина заслужена. Така што мисламе ова, нели, чисто ширење на страв некаков од страна на господинот Владо Ѓорчев како е да во прашање, нели, ќосето кој што сега се заканува со некакви ками и пиштоли и со некаков народ, иако од другата страна исто така има народ. Ако они имаат 450.000 народ, од другата страна има 436.000. Ама тоа е многу лошо сценарио. Ама не сакам да кажам дека плашење со народ во ситуација кога прво е лошо сценарио во принцип, а второ, ако вие имате на вистина волја од 700.000 гласачи, па може да речете дека народот е на ваша страна. Тие го немаат целиот народ, нели, на нивна страна и во таа смисла е ова само нели една чиста реторика која што треба да се свати само во политички цели. Но не е време сега за субјективизам. Сега не е време дури ни за вакви изјави. Тој покажува нетрпение, а повикува на некој трпелив народ. Сега е време да се остави Државната изборна комисија да си ја заврши работата на начин на кој што и започна се во ова, бидејќи течат роковите за кои што вие зборувавте пред малку. Многу е добра најавата на претседателот на Државната изборна комисија сите да видиме што тие ќе прават. Да не остане неговиот народ против туѓиот народ. Не, тоа е само негова иницијатива, не знае дали ќе му биде дозволено. Може да биде, но знаете што може да ни се случи? Ја знаете на познатата на Сталин, не е важно кој гласа, важно е кој ги брои гласовите. Ние веројатно сме отишли еден чекор понатаму, па велат не е важно кој гласа, не е важно кој ги брои гласовите, важно е кој ги праќа резултатите во Државната изборна комисија. Ако навистина се покаже дека на неколку, макар и на мал број, минорен број на избирачки места, имате разлика од фактичката состојба на терени од гласачките кутии и тоа што некој го пратил во Државната изборна комисија, тогаш имаме сериозен проблем. И ќе се доведе во прашање не само тоа гласачко место, туку легитимитетот на целиот изборен процес. Рамадан? Мислам дека нема потреба за ваква реторика. Мислам дека не можеш и вака ако настапуваш и да го уплашиш одношно да се исплаши народот, затоа што народот, односно граѓаните, го искажаа, мислам, ја искажаа нивната волја и сега овој начин
на која малку има и конотации, односно има елементи на заканувачка риторика, затоа што секогаш кога нешто не оди во прилог на партијата или на челниците на партијата, виновникот веднаш се идентификува, односно понивно, СЈО не чини. Чинеше, после не чини. Сега притисокот кон ДИК. Па зарем прв пат влегува Ѓорчев и неговите на избори, за да знаат дека секогаш се обжалуваат, секогаш има приговори. И тие се редовни процедури кои секогаш ги имаше, а сега уште се поочекувани затоа што сепак резултатот е простите господин Рамадани, и самиот рековте, никогаш не сме имале ваква ситуација. Се случувало многу, Донтовиот модел е суров, например прегласувањето во втората изборна единица, доколку и донесе мандат на БЕСА, тоа ќе значи одземање од првиот, односно мандат на ВМРО ДПМН. Меѓутоа, кога имало такви избори, такви ситуации, а сте имале разлика од 23-27 пратеници, таквите прегласувања и губење на 1+2 мандати биле небитни. Сега е многу полесно да се продаде приказната во ситуација на разлика од 2 мандати дека победата е украдена, како што слушнав. Целата ситуација е таква што премногу субјективност, премногу нервоза, тензична ситуација се создава. Никако не гледам малку повеќе ангажирање за смирување на состојбите и оставање на нормален тек на состојбите. Ова што го прават цело време партиите на власт, пошто се уште се на власт, ова мислам дека е неприфатливо. Нивното евентуално заминување во опозиција кај нив се зима како да одат во пекол, како во тука морам да додадам на една, за разлика од ваквата изјава на ВМРО ДПМН, на еден многу повнимателен тон во коментарот на ДУИ. Значи, на сите наши барања денеска за нивен коментар, што понатаму со кого, зашто ќе разговараме сега во продолжение, нивниот одговор беше ќе изградиме став откако ќе заврши целиот процес на потврдување на резултати. Што значи една сосема поинаква позиција имаме тука кај ДУИ, која остава простор Добро, да се... ги опаметија гласачите. Димитровски, за ДУИ? Околу разликата во вокабуларот и дали тој егал на кој што инсистира СДСМ дополнително би ја искомплицирал ситуацијата, бидејќи пак ВМРО веќе испрати порака дека во таква ситуација тоа ќе го смета за украдена победа и можеби тие нема да ги признаат резултат. Мислам, патетично е дека некој може да каже украдена победа, ако тоа се случи на регуларен начин, на крајот на криштата во управниот суд тие или има и претходна и контрола некаква, така што може да се жалат до управниот суд, па ќе видиме на крај она што ќе излезе како одлука на судот или одлука на Државната изборна комисија мора да се почитува. Таму Заев не раководи со Државната изборна комисија, не раководи Заев и неговите, како рече Владко Ѓорчев, една група околу него или банда, не знам како, не раководи со управниот суд. Значи, ако тие донесат таква одлука и ако потоа граѓаните ја потврдат на некакви избори, тоа ќе биде реален резултат. А дали ќе ја искомплицира тоа работата, мислам дека не. Зошто? Затоа што дури оваква ситуација каква што имаме денес, со 51 пратеник за ВМРО ДПМН, 49 за СДСМ, мислам дека остава доволно простор опозицијата да формира влада, но за тоа подоцна. Сега доаѓаме до прашањето кој со кого и како. При тоа треба да ги имаме предвид и пораките, односно прашањето е колку тие што размислуваат кој со кого и како, ќе ги имаат предвид пораките кои што доаѓаат од меѓународната заедница, а тие се специфични. Нетрпение да се формира новиот парламент и влада, тоа е првата порака, но втората порака е дека таа нова влада мора да продолжи по реформскиот пат
зацртан во тоа што го напиша Прибе и итните реформски приоритети и да овозможи непречена работа на специјалното јавно обвинителство, како што би рекол германскиот министер за надворешни работи, за да може еднаш за секогаш да се расчисти со индициите за злоупотреби на моќта. Меѓународниот фактор во за нив типична премиса кажуваат дека тој што досега вели не за СЈО, не за извештајот на Прибе, кој што и на специјалното јавно обвинителство и на сето тоа што Прибе го направи, гледаат со подсмев, не може да ја раководи идната влада. Меѓутоа, тоа не зависи толку ни од нив. Сепак, нашите политичари не се луѓе што примаат пораки толку едноставно од страна. Потребни се многу повеќе активности да се спроведат за некој да прифати било каква поинаква активност од тоа што тој замислил. Особено во ситуација кога математички имате 61 пратеник. Притисокот може да се врши на друга страна, но не на ВМРО ДПМН. Тие сигурно нема своеволно да заминат во опозиција. Тие ќе направат се за да останат на власт. Ќе ги соберат и сите албански партии околу себе, ако треба, само за да останат на власт. Ќе искористат и последната шанса за тоа. Но од друга страна нема да може дали ќе можат, ајде и тоа ќе го наметнеме како прашање пошто ја отвараме таа тема, бидејќи албанските партии освен ДУИ сите јасно порачаа дека нема коалицирање со ВМРО ДПМН. И не само тие, предпоставам дека и во ДУИ. Иако господинот Рамадани рече дека политичарите се опаметиле, нашите политичари многу тешко воопшто нешто разбираат и менуваат. Но сепак ценам дека ДУИ е и по овие изјави што вие ги споменувате денеска многу внимателна и ќе чека по полека. Тие не се толку засегнати барем до овој момент од истрагите на специјалното јавно обвинителство и во случај да заминат во опозиција би изгубиле помалку отколку ВМРО ДПМН. Иако факт е дека само тие се единствениот сигурен учесник во наредната влада. Тие можат да добијат од коалицијата со останатите. Со СДСМ и со можеби некоја друга од албанските партии, која што ними ме блиска. Беса тука веројатно не доаѓа во предвид, но не знам какви се односите со алијансата на албанците. Можно е да се случи една таква реална коалиција. ВМРО ДПМН веројатно сега има најтесен простор за манипулации. Тие ги имаат само ДУИ. И нивните 10 пратеници, ако бидат 10 по објавувањето на конечните резултати, ако воопшто имаат 61 тие две партии. Доколку тоа не се случи, затоа преска реков, може да се релаксира ситуацијата. Затоа што и ВМРО и ДУИ би биле тргнати на страна. Тие нема да можат да формираат влада. Еден пратеник помалку, тие веќе немаат за влада и останува многу поширок простор на опозицијата да во власт го преточи тоа што е реална бројка во државава. Тоа е минимум 100.000 гласа повеќе за промени отколку за продолжување по старо. Рамадан. Мислам дека барем нека биде моја шпекулација, меѓутоа мислам дека ВМРО ДПМН се спрема да оди во опозиција како победничка партија во македонскиот блок. Тоа збунувачка дефиниција. Да, дефиниција е затоа што тие веќе знаат со самата кампања која ја има. Нивната кампања беше националистичка и антиалбанска до крај. Така што, иако порано имаше слична, меѓутоа повеќе беа врзани со проблемот со името и така натаму, али сега пораките им беа многу јасни. Така што на ДУИ не им оставија ни милиметар простор за маневрирање за да биде дел од таа коалиција. И ако биде коалиција, таа коалиција со 61 пратеник. Овие пораки што не подсети Боби од Европската унија или од меѓународната заедница. Идентични се Берлин, Брисел и Стейт департмент. Тие барат нели извештајот на Прибе, тие реформи. Јасна реформска патека во која составени неизбежен дел од таков тип реформи, прво актерите не се за таква реформа. Ни ова ВМРО ДПМН, ни ДУИ. Второ, со 61 пратеник, такви реформи невозможни се. Не можат. Нема бројка. И доаѓаме до една друга ситуација, каде што нормално, ако го добие мандатот Никола Груевски, тој ќе направи сите маневри, можности, може би
претежно со Дуи, инаку единствената шанса му е со Дуи, но јас мислам дека Дуи, затоа пред малку реков се опаметиле, не верувам дека до крај, али дел од Дуи се опаметиле затоа што ако во случај одат во коалиција уште еднаш со Никола Груевски, после 3-4 месеци ние ја видовме мапата. Од 10-0 ќе им се случи ДП и уште полошо. Ќе им се случи, мислам дека фиаско. И сега, колку факторот доаѓање на локалните избори и десеткува на Дуи ќе ги искомплицира преговорите во моментот кога Груевски очигледно има намера повторно прв пат да тропне на вратата на Ахмети. Тоа е првото прашање, а не заради реториката, туку заради тоа што се очекува дека во таква ситуација Ахмети ќе ги испорача сите оние 5 точки или максималистички барања, консензуалност во буџетот, официализирање на албанскиот јазик и една од трите водечки функции да ја има албанец. Значи, 3 точки кои што се сосема спротивни од реториката која што имаше Груевски за време на кампања. Лажниот патриотизам што го шири Никола Груевски со години, можно е дури неговата реторика да ја заборава за момент за власт и може да им рече на господата од Дуи дека прифаќа се, али тоа нема да биде пишано никаде, така што Дуи ќе излезе дека како мајскиот договор или некаков друг договор ќе каже дека се договоривме и за јазикот и за сите работи, ние влегуваме во ова. Може ли Ахмети да си го дозволи тој луксус, бидејќи партијата му е десеткувана, локалните избори се за 3 месеци и мора да направи нешто да се врати во живот? Затоа мислам, тука сега не зависи веќе само од Али Ахмети. Кај Али Ахмети во неговата партија врие веќе. Мислам дека имаме ситуација, тие што малку се поотрезната, односно што мислат со нивните глави, веќе пуштат, се слуша тоа, дека поради тоа што останавме предолго со Никола Груевски ВМРО ДПМН ја добивме и казната. Ја добивме и казната и мислам дека и да сакат, тешко дека можат, односно ќе се осмелуваат да влегуваат во таква коалиција. Димитровски, кога Груевски ќе тропне на вратата на Ахмети, очигледно тоа е првата карта на ова негово брзо инсистирање на формирање на владата, што ќе биде според вас поголем проблем? Реториката која што Рамадани вели може брзо да се заборави или поривот на Дуи заради доаѓањето на локалните избори да мора да испорача максималистички барања или спротивната опција на тоа е се да пропадне па да се оди на таа широка коалиција и тука Дуи уште еднаш да каже во нејзиниот добар стил пред електоратот дека се жртвува во името на доброто на државата и така натаму. Тука се тие пиар стратегии. Неговата прва опција ќе биде токму тоа. Затоа што тој досега, ако гледаме во реториката, она што го говореше и во кампањата и претходно, постојано инсистира на фактот, иако малку демагошки тоа звучи, постојано инсистира на фактот дека Дуи е државничка партија, таа е за државотворните интереси и дека се сака да се случува со консензус во ситуација кога СДСМ и опозицијата и другите албански партии имаат освоено многу гласови, тој ќе оди со реториката дека во случај да правиме влада со ВМРО ДПМН или само со СДСМ, другата страна ќе се конфронтира, односно ќе остане еден огромен дел од гласачкото тело непреставен. Мислам дека ќе оди на таа карта, но широката коалиција во Македонија, сега прво тоа не зависи само од Али Ахмети, она што го кажа Исмет Рамадани. Тоа зависи и од членството, од раководството на таа партија, од гневот кај луѓето кои не сакаат да продолжи континуитет на овој режим. Значи голем дел од тој режим, од тие луѓе не сакаат. Меѓутоа он ќе се обиде да ја изигра картата со широка коалиција. Меѓутоа тоа широката коалиција е исто така последна карта за спас на режимот на Никола Груевски, затоа што таа не може да донесе ништо. Широка коалиција не може да се формира врз политичка платформа на извештајот на Прибе, на реформите, итни реформски приоритети на Европска унија, независно судство, затоа што Груевски едноставно нема да гласа за тоа.
Он нема да се согласи на такво нешто и нема да биде член на таква коалиција. Со други зборови, широката коалиција е единствена можна како концентрацијска влада која што би распишала нови избори. Но тоа е повторно обид за спас на Груевски, затоа што се пролонгира и останува едно статус-кво кое што само ќе ја одложи приказната за неколку месеци, во што се надевам дека опозицијата нема да учествува. Од тие причини клучот е кај Али Ахмети, меѓутоа мислам дека врз него влијание ќе има членството, ќе има веројатно и меѓународниот фактор и на крај дека резултатот ќе биде Али Ахмети и другите партии на албанците да влезат во коалиција со СДСМ. Слушајќи го се ова, се добива впечаток дека зборуваме за две партии кои досега биле во опозиција и немале можност да работат заедно. ВМРО ДПМН и ДУИ се на власт заедно 8 години и повеќе од 8 години. И сега повторно сме во ситуација на она прво кое што било од многу одамна. Едниот испорачува барања, а другиот така речено исполнува некакви барања. И постојано сме во истата приказка од ДПМН и од ДУИ. Сега веќе не е можно такво нешто, затоа што ниту ДУИ има мандат да бара такви работи, ниту ДПМН има мандат да исполнува такви работи. Сега се поинакви времиња на добра пресметка како понатам, затоа што нивниот рейтинг и гласовите и мандатите им се сериозно намалени. Сега треба да креираат политики кои што ќе одат кон отварање на партиите, а не кон заштита на поединци од криминал. Так. Треба да се насочат кон тоа што тие би можеле да изгубат во овој момент, ако коалицираат со ДПМН. Тие може би на еден краток рок, неколку месеци, може би една година, нешто и би добиле, но на долг рок сигурно ќе изгубат многу. Од друга страна, тоа е меч со две острици и за СДСМ, за сегашната опозиција. Како тие ќе настапат? Како ќе коалицираат со 2 или 3 албански партии? А тоа е нашата реалност. Сега СДСМ и со 50 пратеници мора да коалицира со најмалку 2 албански партии. И мора да бидат внимателни. Тука доаѓаме до следното прашање, колку сето тоа е терет или како што рековте, меч со 2 острици за Зоран Заев. Бидејќи во таква ситуација, во ситуација 51-49, ВМРО може слободно да каже да, јас не успеав заради максималистичките, националистички барања на албанците и така натаму, ја предавам палката, нека повели следниот. Меѓутоа, тука се зголемува веќе товарот врз следниот, а тоа е лидерот на опозицијата, бидејќи тој и онака од изборите ги има спиновите на својот грб дека се залага за федерализација, кантонизација, двојазичност, ова ќе биде само карта на маса која што би го потврдила тоа. При тоа и Заев треба да калкулира со фактот дека доаѓа март и локалните избори и дека таквата пиар пропаганда подоцна при таква коалиција може да му ја уништи предноста што ја создаде сега во голем дел од општините, иако тие не посинија целосно. Или, доколку продолжи да ја развива политиката на начин како што тоа го правеше во кампањата, може и дури да му донесе уште повеќе предност. Затоа што СДСМ отвори можност поинаква, досега невидена во нашата политичка историја. На своите листи имаше албанци кои што влегоја, 2-3, не се сеќам сега колку мандати албанци влегоа, со една отворена политика, со еден искрен пристап. Тоа може, доколку продолжи да ја гради таквата политика, да му донесе многу поени. Затоа што веројатно сме свесни и македонците и албанците дека заврши времето на чисто стоење во своите блокови по сите прашања. Македонци наспроти албанци. СДСМ промовираше нешто ново на овие избори и мислам дека од тоа доби, а не изгуби. Доби и кај македонците. Не изгуби кај македонците затоа што имаш албанци на своите листи, а доби доста и кај албанците. Таа политика е реална политика која што во Македонија може да успее понатаму. Мислам дека знам дека тешко ќе биде за Зоран Заев сепак да оди во една коалиција со повеќе две партии, две групации, повеќе партии на албанците. Меѓутоа, тој се отвори веќе со тој неговиот граѓански концепт и он се виде дека имаше резултати од тоа. И резултатите се гледат. Така што мислам дека тој ќе биде, Заев ќе биде спремен уште еден чекор напред да оди, затоа што кога велиме треба да промени, да се менува во Република Македонија, треба да се менува како да се менува. Да се менува со тоа што имаме една спонтана
посакувана интеграција во државата помеѓу македонците и албанците, велам секогаш за тие кои се прогресивни, кои не само со реторика, туку на вистина се определени за Европска Македонија, за евроатлантски интеграции, за независно судство. Затоа што албанците индиректно добиваат, без разлика што во првиот впечаток е дека не се добива во тоа што се национални прашања, меѓутоа ако имаш ти независно судство, со автоматизам албанците добиваат во тоа што значи, затоа што се спомнува, нели, и Сопот, и Монстра, и тука ќе испорача и Ахмети на своето гласачко тело. Сите ги испорачуваат. И ако тие институции функционираат, затоа што проблемот сега ние да имаме демократски институции, ние демократија надвор од институциите имавме, кој што сакаше, зборуваше, меѓутоа сега ако се вратиме на тоа да градиме институции кои се демократски, каде што албанецот не само да учествува, туку албанецот да биде дел од одлуката, дел од одговорноста во тие институции, и ова е појава која треба да се поздрави, и јас мислам дека со години, барем јас бев и пратеник и од Европската Унија и САД администрацијата, оддавна се бараше нешто вакво за Република Македонија. Димитровски, колку вас меч со две остри? Знаете што, Заев влезе, ако може така да се каже, многу храбро во една таква ризично, во една таква визија за Македонија. И мислам дека нема друг пат, затоа што кај него прво тоа е за, нели, поставување на Македонија на граѓански основи мултиетнички, тоа е едната работа. Втората работа е, значи, признавање дека албанците се најголемата втора етничка заедница во Македонија, која што треба да биде, нели, интегрирана на тој начин. И втората работа е дека во формирањето на евентуално ново мнозинство и таква влада, тој нема буквално нема од што да се плаши, затоа што етничките прашања нема да доминираат во првата фаза. Оние, затоа што таа коалиција пред се ќе мора да биде заснована на платформа да се врати нормалноста во Република Македонија. Но во сите платформи на БЕСА, на Алијанса, на ДУИ, висок приоритет се националните прашања. Сите бараат редефинирање на устав, нов рамковен договор, ако разговарате со Билал Касами, со кого сакате, сите велат дека треба да... Редефинирање не е тоа само. Редефинирање, уствари, и Заев за редефинирање. Треба институциите да се нормализираат, да се вратат во ако ги имате предвид сите изјави на тоа е редефиниција и на Села и на Касами, сите говорат дека сакаат да продолжи СЈО со работата, меѓутоа не само СЈО, туку да има и специјално оделение во судија. Јас го слушав вчера Билал Касами. Ние сме спремни и за таков аранжман, каде што неправдите кои се нанесени и на албанците во целиот овој период преку бомбите ќе бидат исто така расчистени. Со други зборови, Македонија со мнозинство гласаше за промена на режимот, а не за континуитет. Ако добиеме влада, било дали е таа широка или влада на ВМРО, ДПМН и ДУИ, не можеме да очекуваме дека ќе има промени и остварување на сите овие елементи, затоа што нема против себе да работи. Мислам дека тој концепт, таа платформа, може да ги натера сите овие партии на албанците, нормално со поставување на своите етнички барања, не велам не, но приоритетни се овие другите, а ова ќе дојде по. Тука мораме да направиме пауза за реклами, па потоа одиме со завршните констатации и останете со нас. Влегуваме во завршница на вечерашната топ тема на ваша страна со моите вечерашни гости Зоран Димитровски и Исмет Рамадани и Никола Дуевски. Завршниот круг со вас, господине Рамадани, специфично денеска и утре четворицата лидери на партиите на македонските албанци кои што влегуваат во парламентот на покана од албанскиот премиер Еди Рама одат на средби, некои иронично би рекле на поклонение.
која е целта според вас, нема официјални информации, дали повторување на оној неуспешен обид кој што го имаше пред година и пол, ми се чини, во Македонија за некакво помирување нивно, или пак е мотивирано чисто од внатрешни побуди, бидејќи Еди Рама се повеќе се промовира, поддржани од некои европски центри како новиот лидер во регионот, новата европска надеж во регионот. Што доминира тука? Јас предпоставуваш дека мене ти ми го поставиш ова прашање, но ти ми одговори. Предпоставувам дека ги имате најмногу интерно информациите. Одговори малку. Јас сега ние и сите тука можеме да шпекулираме, но точно е тоа дека председателите, односно лидерите на партиите парламентарни сега, веќе се отидени таму. Првата предпоставка е дека Еди Рама веќе се промовира, односно се поставува како лидер на регионот. Мислам како... Затоа што од Берлинскиот самит, тој на еден начин доби од Меркел ветер во грб. Да, ветер во грб со тоа што се како некаков координатор на целиот тој процес. И ако од таква позиција разговара, втората сепак е премиер на земја членка на НАТО. Второ, каде што стремиме и ние. Ова го велам намерно затоа што веројатно ќе разговара со нив да бидат што по смирени во вакви ситуации и да не бидат тие причина за дестабилизација и некаква тензична ситуација, што е многу важно. И трето, мислам дека го повторува обидот пред тоа, сепак албанските партии, кога веќе се и парламентарни партии нови, да воспостави една понормална комуникација меѓу самите лидери, односно меѓу партиите, затоа што ако има добра комуникација, најверојатно полесно и по-конструктивно ќе разговарат за евентуалното формирање на новата влада во Република Македонија. Професоре, за вас две прашања во едно. Пежоративно денеска прочитав коментари на сите ни попува или сите одат на поклонение кај на Калето. Сега дополнително албанците имаат уште едно место за една дестинација, тоа е Тирана. Краток коментар за тоа и завршниот збор би бил по прашањето што е по се во ова вин-вин ситуација за Македонија. Албанците треба секогаш да гледаме на нивната политика во регионален контекст. Тие за многу прашања, не само од Македонија, туку и од Приштина имаат поддршка во Тирана. Добро е што сега се случува оваа посета, да беше претходно во предизборниот период можеше да се протолкува на многу различен начин. Меѓутоа сега веројатно Рама има јасни пораки, не би ги викал инаку ден-два по завршувањето на изборите, и мислам дека тука се крие вин-вин ситуацијата за Македонија. А тоа е албанците да ја поддржат волјата за промени и кај нив и кај македонците. И мислам дека тоа е единствената ситуација во која што Македонија може да добие формирање на влада која што ќе започне со темелни промени во нашето општество. Само така може Македонија да добие. Доколку имаме влада која што ја имавме и во изминативни 8-9 години, не можеме да очекуваме победничка ситуација за никого. Тоа се разбира, не треба да биде некој голем и страшен пораз за никој. Меѓутоа, секако мора да се направи јасна дистинкција во едно демократско општество, во земја кандидат за членство во Европската унија, помеѓу политичарите кои што се занимаваат со политика заради прогрес, идеи и така натаму, и политичарите кои што имаат одредени поинакви действија за кои што специјалното јавно обвинителство има интерес. Само расчистувањето со таквите политичари е вин-вин ситуација за Македонија. Димитровски, две во едно исто. Истото прашање. Да. Па не знам што ново би можел да кажам во контекст на Еди Рама. Еди Рама е навистина политичка звезда на регионот и од самитот со Ангела Меркел
Тоа познато е за неговата посета на Белград, особено со Вучич и разговорите меѓу Србија и Албанија за релаксирање на односите. Еди Рама навистина се наметнува во регионален играч во контекст на албанското прашање и неговото Оние што сомничаво гледаат на се, пацифицирање, евроатлантизирање на тоа прашање, а не во смисла на некакви поранешни национализми, атавизми, големи држави и така натаму. Значи Еди Рама ја игра таа позитивна улога и мислам дека и во овој контекст ќе ја одигра таа улога. Се разбира, политичките лидери на албанците се надевам дали ќе го слушаат или не, тоа е второ прашање, зависи од нашиот балкански менталитет, а не класично албански. Но сметам дека и тоа ќе влијае за тие да ја поддржат оваа коалиција со СДСМ. Во контекст на вин-вин ситуацијата во Македонија... Сега е 51-49 или 50-50. Тоа се двете опции. Во контекст на вин-вин ситуацијата за Македонија, значи не за ВМРО ДПМН и СДСМ, па на крајот на краиштата ако сакате и за ВМРО ДПМН. Затоа што едно е раководството на ВМРО ДПМН, друго е членството, симпатизерите, трето се оние гласачи клиентелисти, уплашени и така натаму. Сите тие мислам ќе се релаксираат откако ќе се ослободат од една врхушка која што ги узурпирала сите, ги киднапирала сите процеси во државата, демократски, државни институции и мислам низ еден процес на чистење дека на тој начин и ВМРО ДПМН ќе има вин-вин од целата ситуација. Затоа очекувам дека, иако тој процес нема да оди така глад, гледаме каков тип на закани има, веројатно ќе се обидат да вадат народ на улици и така натаму. Сепак мислам дека на крајот зачувувањето на мирот, стабилноста и на овој однос што албанците и досега го покажаа низ целиот овој период на бомбите, ќе придонесе да нема таков тип на меѓуетнички кризи или прашања кои што ќе се наметнат од безбедносен карактер. Една политичка партија... Сосема кратко. Политичките партии се мора да имаат изградено механизми како да се заштитат себе си од раководството, од лидерот. И тогаш кога ќе има луѓе од врвот на партијата кои што се огрешиле во криминал, партијата е силна по тоа што може да се справи со таквите. Тука отварате многу нова тема за која ни треба не една, туку повеќе емисии. Ви благодарам што вечерва бевте мои гости во топ тема на ваша страна. Денот на разврската е далеку од нас најмалку една недела, односно најрано 20, односно вторник идната недела може да се знаат конечните резултати, доколку нема некакви прегласувања, пребројувања на изборните резултати првични кои што ги соопшти Државната изборна комисија. Доколку тоа се случи, прегласувањето ќе биде на 25 декември, а тоа значи дека за конечноста на резултатите ќе треба да почекаме можеби во првите денови од 2017 година. Ви благодарам уште еднаш за вниманието. Утре со вас во исто така во термин за топ тема на ваша страна е Снежана Лупевска. Сосен.